Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден и добре дојдовте во ново издание на емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио од Детројт. Јас сум Небојша Карапеовски, а оваа емисија е посветена на најголемиот христијански празник Божиќ. А ќе ја започнеме со Божичното послание на Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Божично послание. Христос е нашиот мир, кој не измири со својот Отец преку своето вплотување. Возлюбени празниколјупци, сораѓањето на Синот Божи, Господ Исус Христос, Божијата светлина го огреа сиот свет. Бог, Словото, слезе на земјата и стана човек, за да го обнови единството на Бога со човекот, зашто според зборовите на светиот Григорий Богослов, пред овој спасителен настан се беше отворила големата и непремостлива провалија меѓу Создателот и првиот Адам. Но со раѓањето на Богомладенецот се објави Божијата неизмерна добрина и неговото човеколјубие победи. Затоа и нашиот свети Климент Охридски, созерцевајќи го рождевото Христово, воскликна: «Радувај се, првосоздаден Адаме, бидејќи ти беше оставен во адот». Ете, твојот спасител и избавител доаѓа да се роди од дева и Бог станува човек за да ја обожи човечката природа. Па да се радуваме со непоминлива радост од таа витлеемска ноќ, со радоста на ангелите, со радоста на пастирите, со радоста на мудреците. Да се радуваме со сите кои што во изминатите 20 столетија се радуваа на тој спасоносен и неповторлив настан. Возлюбени во Господа, гледајќи го чудесното и надумно раѓање на Богомладенецот во Витлеем јудејски, ангелите ја запеаја небесната химна на животот. Обколувајќи ги јаслите како херувимски престол, небесните сили посведочија пред целото создание дека неискажливиот и незапознатлив Господ дојде и се всели меѓу нас. Ова е небесната гледка од која запира здивот, зашто таа ја надминува логиката на овој свет. Заре може човекот вистински да го разбере Божиото вплотување, па колку и да се труди, зашто Христос не дојде како гостин, само да не посети и незабележливо да замине. Дојде за да остане со сите нас во сите дни до свршетокот на светот. Та тоа значи и неговото име, Емануил. Со нас е Бог, но што ја прави оваа тајна уште поголема и понеразбирлива за човекот? Тоа што се силниот Бог и Господ на Вселената не дојде како моќен владетел за да ја надмине својата волја и да ја покори нашата волја. Тој дојде како слуга, смирен и кроток, за уште еднаш да му ја покаже на човекот својата неискажлива љубов со која некогаш го создаде, и да го подсети дека и тој е повикан кон таа љубов. Дојде како младенец, предавајќи се во преградките на Богородица и доверувајќи му се себе си на човекот. И се покажа дека се што доаѓа од небесата и од Бога е секогаш спасоносно и вечно, зашто вечен е и самиот Бог. Возлюбени чеда на Христа Богомладенецот. Таква е Божијата љубов и Божијата доверба кон човекот. Но како човештвото му возвраќа на Бога за тоа? Како луѓето го примија овој највозвишен дар Божи? Зашто Бог со своето вплотување еднаш за секогаш му се даде на човекот, постанувајќи во се сличен на него, освен во гревот? Ако се задлабочиме во евангелиските текстови, може да препознаеме неколку групи на луѓе според тоа како во она време човештвото ја прими веста за Христовото вплотување. Во првата група се сите кои што им се придружија на ангелите и заедно со нив покажаа дека небесата и земјата можат заедно да ликуваат.
Тие се покажаа достојни за Божјата доверба и за подадената рака од Бога кон човекот. Во оваа група се и неуките пастири, но и источните мудреци. Првите, кога на чудесен начин дознаа за уште почудесното раѓање, со радост поитаа кон Богомладенецот и се удостоија да се приопштат кон небеските хорови. Со својата вера, тие се покажаа помудри од многумина учени луѓе, но тие не се единствените кои го познаа вплотениот Бог кој се роди во Витлеемската пештера. Кон ангелскиот хор се приклучија источните мудреци за кои црковното предание вели дека биле најмудрите луѓе во своето време. Скромната средина во која се роди Христос за нив не беше пречка во него да го препознаат вистинскиот Бог и Спасител, владетелот и создателот на светот. Но за жал меѓу луѓето имаше и такви кои не се радуваа на Христовото раѓање. Избезумен од оваа вест и загрижен за својата земна власт, царот Ирод побрза за да стави крај на оваа небоземна радост и ја пролеа крвта на илјадници невини деца. Во Евангелието среќаваме уште една група. Оние кои заслепени од животните грижи не покажаа интерес за раѓање на Богочовекот. Едни од нив одбија да го примат, а други побараа да си замине од нив. Овие согледувања природно го отворија прашањето, зарем Богочовекот Христос дојде за да го подели човештвото? Зарем дојде да создаде своји приварзаници и своји противници? Се разбира дека не. Напротив, Христос дојде за да биде со нас и да остане со нас, да не соедини со себе и да не обедини во себе, но само доколку тоа е наша волја. Возлюбени чеда на Македонската православна црква, иако поминаа повеќе од 2000 летија, од овој божествен настан, нештата во светот не се променети. Така е зашто човечките добродетели, но и човечките слабости, останаа исти во секоја епоха, а слободата е неотповиклив дар Божи за човекот. И денес гледаме страшни поделби во светот. Изгледа како омразата да царува, а љубовта да згаснува. Се чини дека човештвото никогаш не било толку поделено и спротивставено. Братоубиствените војни леат реки од невина крв која не е различна од онаа на витлеемските младенци. Поделби гледаме и внатре во црквата. Православието никогаш не доживеало толкава подвоеност и внатрешно неединство. За жал, поделбите на различни основи не ја одминуваат ниту нашата македонска земја. А духовното и националното единство ни е попотребно од било кога за да можеме како црква и како народ да обстоиме и да зачуваме се што е наше, македонско. Па се поставува прашањето, што можеме да направиме тука ние како црква? Можеме да го направиме токму тоа за што сме повикани, да се обединиме и да се обединуваме онака како што некогаш се обединија луѓето и ангелите пред Витлеемската пештера. Само така ќе го исполниме Христовиот повик од Гециманија, да бидат сите едно. Ваквото обединување е можно само со Христа и во Христа, кој единствен го помири небесното со земното. Токму во името на мирот и добрата волја, во средината на 2022 година се збидна и прифаќањето во канонско единство и признавањето на автокефалниот статус на нашата Света Црква, со тоа што таа беше повторно вброена меѓу поместните православни цркви. Таа подадена рака во името на љубовта даде можност да се надмине повечегодишната поделба на православните христијани во нашата македонска црква. Да си простиме и меѓусебно да си измириме. Та еве сега повторно заедно да му се радуваме на овогодишниот Божич. Па само луѓе и народи во кои и помеѓу кои е присутен Христовиот мир имаат добра волја и го бранат и го чуваат мирот и со Бога и во себе и со сите околу себе. Амин. Христос се роди. Честито и од Бога благословено новото 2024 лето Господово.
da prine se dostojni svece, sveci pe se gospodi, da se poklonak na gospoda bo pešte. Слушна ирод за настана, целиот се потресе зломио, свеце, свеци пред све Господи. Вака вели на свештениците, кои му служат на Господа, свеце, свеци пред све Господи. Кажете ми, каде треба он да се роди, свеце, свеци пред све Господи. Од земено бура на помисли, Јосиф на мисли да ја отпушти, веќе познатите тулумби, баклави и разни други слаткарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Гробиштата Guardian Angel вија представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени, кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг.
За добрата вест се наградуваа за коледарите награда е отворената врата, почетокот, радоста и обичните денови, плодови од природата, ореви, костани, јаболка, круши, смокви, сливи и ситнури. Се радуваат на малку и на едноставност, а тоа е добро училиште за нас возрастните дека всушност толку и ни треба. Доволна е насмевка и радост, срдечност и љубов. Такви се богатствата што ги добиваме од децата и такво е бадничкото семејно празнување. Негова одлика се љубовта и едноставноста. Тоа е денот кога се чувствуваме најблизу до оние што ни се најблиски и до она што ни е најблиску, до децата и до родителите, до себе си и до своите, до семејството и до природата, најблиску до луѓето и до Бога. Затоа на Бадник семејството е црква, секоја куќа е црква. Во секој дом се пали свеќа, темјан и кандило.
Во сите домови се пренесува молитвата од домашната црква. Молитва заедно со принос, благодарност на трпезата, како в црква Евстахијата. Таква е заедницата на љубовта, заедницата на заедничарењето. Радост со најблиските, љубов со своите. И сето тоа со пости за душата да се гости. На Бадник завршуваат божичните пости, тоа е последната постна трпеза пред Божич, а полна е со разновидна храна и овошје, дарови од Бога не му принесени. Бадник значи будност, зборот Бадник доаѓа од старомакедонскиот збор бдник, будник, што значи бдејење, будност, неспиење во ноќта спроти Божич. Будни заради очекувањето на денот на Христовото раѓање. Таа будност, тоа бдејење на Бадник, доколку не е молитвена будност со присуство на сеночно бдејење, тогаш е богоугодна и домашната будност со читање на Библијата, читање за настаните поврзани со Христовото раѓање или будност во домашен разговор за библиските настани. Така е најдобро и така најпријатно се подготвува верникот за пречек на Господа. Тој го чека Бога со насочени мисли, чувства и волја кон Него. И бадничката богослужба е исполнета со библиски читања за пророштвата и записите во Библијата за доаѓање на Христа Спасителот. На овој празник во богослужбата има и многу читања на библиски текстови и настани поврзани со доаѓањето на Спасителот на светот. Но Бадник не е само вечерата и само ноќта, туку и целиот ден. А дента има богослужба и добро е да се појде во црква на молитва, но сепак, поим за Бадник е Бадниковата вечер. Бадник е ноќта на мирот, радоста, љубовта и сплотеноста, кога будни го дочекуваме раѓањето на Господа Исуса Христа. Таа будност не мора да значи само будно око од неспиење, туку уште повеќе значи будност духовна, да бидеме духовно будни. Бадник е родендеската ноќ на Спасителот. Христос се роди, вистина се роди. Ако га барафме, за
Maxis Deli е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Maxis Deli е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Maxis Deli можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци – Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менджук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Marketing. Oh.
стоиме со векови се бориме, вера не изгубивме, име не променивме. От Александър и Самуил до Господел чехи ден денеше. Како и претходните неколку години, Бадниковата поворка и оваа година ќе тргне од Тетовскиот соборен храм Кирил и Методи во Тетово веднаш по завршувањето на литургијата околу 10 часот, информираат од Тетовско-гостиварската епархија. Од јужната порта на црковниот двор ќе се оди до плоштадот, а потоа до пазарот. Литијата продолжува потоа по булеварот Благоја Тоска, па се до трговскиот комплекс Тетовчанка, оттаму назад по булеварот па на улица Борис Кидрич, покрај домот на армијата на Република Македонија, позади Центарот за култура и назад на плоштадот. Црковниот одбор пак при храмот Свети Атанасий во Брвеница се подготвува за Бадниковата поворка. Пробите се одржуваат во црковната трпезарија при храмот Свети Атанасий. Како што покажавме и докажавме досега, така и оваа година, во што помасовен број да се собереме и да ја испееме по улиците песната Вечниот Бог. Добродојдено е секое дете да се приклучи кон Бадниковата поворка. Почувствува ја радоста на Бадниковата поворка, затоа што радост ја блика во сите облици, порачуваат од црковниот одбор. Децата кои следат настава по веронаука во Црквата Свети Атанасий во Брвеница и оваа година ги изработија божичните звезди за да бидат споделени со секој учесник. Ти извираш
smrtna, živa voda podzemna, kaj što to nešti izvira. Vekovi, vekovi, zajedno će mine me, drevna zemljo makedonska. Taka je pišano, ništo da ne bide me, ti bez mene, ja bez tebe. Vekovi, vekovi, zajedno će mine me, drevna zemljo makedonska. Taka je pišano, sestro, ništo da ne bide me, ti bez mene, ja bez tebe. Drugi da te predada, može se što da izmisla. Samo ti si besmrtna, živa voda podzemna, kaj što to neš ti izvira. Samo ti si besmrtna, živa voda podzemna, kaj što poneš ti izmiraš. Vekovi, vekovi, zajedno će mine me, drevna zemljo makedonska. Taka je pišano, ništo da ne bide me, ti bez mene, ja bez tebe. Vekovi, vekovi, zajedno će mine me, drevna zemljo makedonska. Taka je pišano, sestro, ništo da ne bide me, ti bez mene, ja bez tebe. Ti bez mene, ja bez tebe. Marketing. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyck во Shelby Township. Семејствата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации, во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип, пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000.
маркетинг. Првот Љуботен на 2499 метри надморска височина е првата дестинација за членовите на планинарскиот клуб Љуботен во првите денови на секоја нова година. Ова искачување на Љуботен се направи вчера на христијанскиот празник Свети Игнет, за кој според народните ветувања, тоа што ќе се прави првиот ден ќе се работи целата година. Членови на планинарскиот клуб Љуботен во променливи временски услови, проследени со силен ветер, традиционално се искачија на врвот Љуботен и со тоа символично ја отворија Шарпланинската порта. Ова искачување на Љуботенци има големо значење, бидејќи со тоа го означуваат почетокот на новата година и отворање на едно ново планинарско патешествие, кое ќе биде исполнето со радост и убави моменти, вели Славко Костовски од
планинарскиот клуб Љуботен, кој ја водеше турата до врвот. Планинарскиот клуб веќе има годишна програма според која се реализираат искачувања, акции, тури и други активности. Годинава новитет е тоа што ќе бидат домаќини на меѓународна планинарска средба. Реализацијата на планинарските тури се одвива според годишната програма која предвидува многу искачувања кои претежно ќе се одвиваат на шарпланинските врвови, но и на највисоките планинарски точки во Македонија и други земји. Следниот период предвидени се зимски искачувања на Црн врв, Бруставец и Враца. Исто така, вредно е да се напомене дека годинава планинарскиот клуб Љуботен е домаќин на 26-тите балкански планинарски средби кои ќе се одржат во првата недела на месец јуни 2024 година на Попова Шапка. Na ovoj
Почитувани, тоа би било се во денешната емисија Македонски глас на Македонското црковно радио. А на самиот крај, традиционално за најмладите, приказната «Како Маша ги чувала гаврančињата». Ви посакувам пријатен ден! Ги расфрлила Маша играчките, ја разџиткала облеката, ги фрлила боичките по земја, направила таков лом што немало ногата каде да се стави. «Собирај», рекла мајка ѝ. «Дури не собереш се, нема да излезеш од собава», и наредила строго мајка ѝ и ја затворила вратата. «Не сакам, не можам», заплакала Маша. Седнала на аголото тепихот и ги подвиткала колената. «Нека си собира сама, мама». Само што си помислила така, кога одеднаш на прозорецот долетала големата гавранка. Завртела со црната глава, си ги поднаместила крилјата и вели: «Девојче, девојче, зошто плачеш?» «Лута сум, мама ме казни. Не сакам да ја чистам собата», а мама згоре на тоа ми вели: «Дури не собереш се, нема да излезеш од собава. Ова не е соба, а ми е гавранешко гнездо». «Си видела ли некогаш гавранешко гнездо? Кај тебе се е супер чисто. Сакаш да видиш како живеам јас?» «Сакам», се израдувала Маша. «Колку интересно». Гавранката ги испружила крилјата и го поднаместила грбот за Маша да седне. «Е како, а мама? Таа нема да ми дозволи». «Нема да дознае, на оној бор живеам, од тука се гледа. Ке одлетаме дотаму и назад». Маша седнала на гавранката и полетале нагоре право кон борот, на самиот врв. Ух, колку е темно тука од густите гранки. Мириса на боровина и на смола. Гнездото било криво, косо прилепено за стеблото. Влез ли е, темна јама ли е? Маша почувствувала како гавранката ја турнала со својот клун и таа се нашла во куп партали и деланки. Од гнездото се појавила голема клунеста глава на уште една стара седа птица. «Донесе?» се зачу шкриплив глас. «Да», се насмеала гавранката. «Донела, донела!» Почнале да скокаат и да викаат од радост гавранчињата. «Какви се сите црни и накострешени!» се зачудила Маша. «Ке започнеш со средување», рекла мајката на гавранката. «Еве ти крпа и метла, се мора да биде чисто». «Не знам, не сакам, нема да чистам», одговорила Маша. «Вратете ме дома, кај мајка ми». Но гавранчињата ја обкружиле, почнале да вијат оро и да викаат: «Не те пуштаме, не те пуштаме». А гавранката го погледнала девојчето со кружните зли очи и ја клукнала по тилот. «Фати се за работа, инаку ќе видиш колку ми е остар клунот. Ајде». Маша погледнала низ гнездото, ама е високо, не може да се слезе. Кога погледнала на незината зграда, таа била колку кутија од колачи, а мајка ѝ била толку малечка, не баре кукла на прозорецот. «Мамо!» викнала со сета сила Маша. «Тука сум!» Но борот се нишал и шумел со гранките, така што мајка ѝ ништо не слушала. А гавранчињата виеле оро околу неа и пееле: «Нова дадилка, нова дадилка». «Да, од сега ќе ни бидеш дадилка», рекла гавранката. «Ке ги чуваш моите малечки. Појадокот, ручекот и вечерата се бесплатни. Јади со моите деца колку што ти душа сака, а и спи со нив, еве тука». И ја потурнала Маша кон кривиот кревет. Вдлабнатиот душек зашкрипел под неа. Тогаш гавранчињата почнале да скокаат по креветот. «Ура, ура, заедно ќе спиеме!» Потивко, потивко, радосно ги гушкала мајка им. «Новата дадилка ќе ви раскажува приказни на вечер. Потруди се», и рекла таа на Маша. «Не терај ме да те клукам». Немало што да се прави. Маша ја зела метлата и почнала да го собира ѓубрето. «Како не ви е срам да расфрлате така прасиња едни?» им рекла таа на малечките. А тие почнале да паѓаат од смење. «Така ни чини, така и ќе правиме. Така ни чини, така и ќе правиме. Ха-ха-ха!» Маша го разгледувала гнездото и мислела како да излезе од него.
Од сите дупки на гнездото се гледале сува трева и мов. Во аголот пак, еден пајак вредно си плетел пајажина. Тој брзо работел со пипките. Тоа што го плел изгледало многу убаво, не баре миле. Добра вечер, колку е убаво, внимателно го започнала разговорот Маша. А јас не знам да правам ништо, се пожалила таа, а мама може да направи се за што ќе се фати. Епа тогаш неодолго влекувај, фати се за работа. Ако првиот пат не излезе како што треба, тогаш следниот може би ке излезе. И јас на почетокот не умеев. Мене постојано ми се кинеа конците и ми се замрсуваа. Но јас ги расплетував и започнував одново, така што сега моите милиња се насекаде во шумата, во секоја дупка и во секое гнездо. Затоа и ти работи си ја работичката пополека, а јас ке се обидам да ти помогнам. Пајакот излегол од гнездото и почнал да се спушта по долгата пајажина. Но ветерот го потфатил, па Маша го гледала како се ниша, а набргу тој исчезнал во густите гранки. Сонцето ја осветлило шумата. На пајажината светнале капки роса. Ах, колку убаво, какво чудо! Маша излегла од гнездото до појас, но гавранката ја удрила по темето. Нати, ти реков да седиш мирна и не ни помислувај да избегаш, нема да ти успее. Оди да ги измиеш садовите. Кујната на гавраните била малечка, темна и зачадена. Веднаш можело да се забележи дека сакале да си каснат. Големите тави и мрсните котли требало да се измијат, да се исцедат и да се сместат на полиците. Несмасници едни, мрморела Маша, засукувајки ги раканите. Таа се обидувала да направи се како мајка си. И лека полека се почнало да се завршува како што треба. Теглите со кисели краставички, домати и сладко ги протрела со крпа. На полиците послала бели салфетки. Блеснали бакарниот чајник, засветкале шолјите и чиниите. Старата баба Гавранка си седела во аголот. Таа ја наблюдувала Маша низ кружните очила. Добра работничка ни се падна, кимала таа со носестата глава и ги кренала нозете од земја за да не и пречи на Маша во чистењето на подот. А гавранчињата сето тоа време си играле мижи татара и врескале одзад шкафот. Најди ме, најди ме! Кога им здодеало тоа, почнале да си играат избор на мис и модна ревија. Гавранчињата се дотерувале со здолништата на нивната мајка, со незините фустани, со шаловите на баба си и се шетале како манекенки, оделе наваму натаму, по креветот и по столовите, вртејки со опашките. Леле, виндјакни, панталони, чорапи, почнала да ги собира Маша алиштата. И се расфрлале наоколу. Срам да ви е, ги карала таа гавранчињата. А тие воопшто и не помислувале да ѝ помогнат, и постојано пееле. Не сакаме, не сакаме, не можеме, не можеме, нема да средуваме, нема да средуваме. Колку ли се изморила Маша од нивното врескање и од нередот што го правеле? Пајакот не се вратил, а Маша си мислела. Како ли ќе ми помогне тој? Мама сигурно е загрижена, веќе е вечер, сонцето почна да заоѓа. Приказна, приказна, почнале да врескаат гавранчињата. Ама јас не знам приказни за гавранчиња. Раскажувај, измисли, продолжиле тие. Па Маша започнала. Ја ставила мајката својата керка Маша да нанаа. Го изгаснала светлото и отишла кај соседката. Тогаш се појавил пајакот, а зад него летал лилјак. Па тие си седнале до Маша. Еве го девојчето, рекол пајакот. Многу е добро, помогни му. Па се знаеме ние, рекол лилјакот. Ти си била кај мене на гости на таванот, се сеќаваш? Еј, се израдувала Маша. Не ве препознав. Но во тој момент гавранчињата почнале да врескаат. Кој е тоа? Се плаши ме. Лилјакот се мушнал надвор од гнездото и се скрил во темнината. Се пропадна, си помислила Маша во очај, кога двете гавранки, мајката и бабата, ги мушнале своите клунови кон гавранчињата. Што сте се разбореле? Спите!
Никој нема, бргу извикала Маша и ја продолжила приказната. За да заспијат побргу, Маша почнала да ги гали гавранчињата по нивните накострешени глави. Па почнала да си мисли: «А што ако треба да живеам тука за секогаш?» Се појавила и месечината, а лилјакот никаде го немало. «Нани, нани, бебенце», почнала да пее таа, «во шарено кебенце». А велеше дека не знае, го слушнала таа тивкиот глас на пајакот. «Само гледа и ти да не заспиеш, биди подготвена». Маша полека ги покрила гавранчињата и внимателно се симнала од креветот. «Ти благодарам, пајаку, на сите ти им раскажам колку си добар». И само што го кажала тоа, се појавила главата на ушестиот лилјак. «Маша, каде си?» шепнал лилјакот. «Доаѓај». Маша тивко на прсти го минала ходникот полн со кошници. Гавранките си седеле во кујната и гледале телевизија, така што ништо не слушнале. «Држи се за моите нозе», и рекол лилјакот. Прикрепувајки се колку што можела, Маша скокнала во темнината. «Летаме!» ги затворила таа очите и само ветрот и свирел во ушите. И таа се нашла на прозорецот. «Ти благодарам, драг лилјаку», го погалила Маша по неговиот мек грб. «Да не беше ти, тешко мене». Простувајки се, лилјакот извикал: «Догледање!» и се изгубил во темнината. А Маша скокнала од прозорецот во собата и се фатила за работа. Морала да собере се на брзина. Кога се слушнала кваката и мајка и влегла во собата, Маша излегувала од под масата со последната дрвена боичка в рака. «Ах, умна таа, така треба!» Маша ја гушнала мајка си и рекла: «Мамо, од сега се сама ке правам». Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.